Македонија се дави во ѓубре. На стотици депонии големи колку фудбалски игралишта секојдневно се истураат по стотици тони ѓубре, што се ризик и за животната средина и за здравјето на граѓаните. Дали Македонија може да изгради центар за интегрирано управување со отпад? Григорије Чатовски е адвокат од Струга. Два пати дневно го расчистува домот и канцеларијата и ги фрла отпадоците и сметот. Тој е активист на невладината организација Доста и се заложува Македонија да стане чисто место за живење. Со Чатовски се сретнавме во неговата родна Струга. Григорија, здраво. Добре дојдовте. Добро ве најдовме. Денеска ќе зборуваме за ѓубрињата, за регионалната депонија и како да се исчисти Струга и Македонија од натрупаното ѓубре. Сите ние создаваме ѓубре, и домакинствата, и индустријата. Немаме магично стапче да направиме тоа туку така најнаш да исчезне. И во 90% од случаите кога зборуваме во Република Македонија, ваквото ѓубре завршува на депонии, не безбедни како она струшка депонија. Што ќе се случи ако ѓубрето од дома го оставиме дома, не го фрламе? Па тоа ќе се наталожи. Се повеќе и повеќе, се додека снемаме место каде веќе да го складираме ѓубрето. Така и со депониите низ Македонија, сега заедно одиме низ на регионалната депонија во Струга. Одиме. На 1 километар воздушна линија од Охридското езеро и само 500 метри од првото населено место се наоѓа струшката депонија. Тука почнало да се таложи ѓубрето од Струга и од Вевчани од 2006-та. Отпадот е најразличен и нема селекција. Гуми, пластика, бела техника, стакло, разновиден домашен, но и индустријски отпад. По 12 години, оваа депонија е голема колку речиси 4 фудбалски игралишта, висока колку зграда од 5 ката и секоја година расте најмалку колку еден кошаркарски центар. Нашето барање беше веднаш да се спречи со депонирање на смет на оваа локација и да се избере некоја безбедна локација. Се донесе одлука од страна на владата за итна помош на општината во тој дел. Таа одлука гледаме и до ден денес. Карактерот, итноста на таа одлука не е испочитувана и до ден денес не е целосно спроведена. Сметот мора да се собира. Значи, ние како комунално предпријатие не можеме да го ставиме сметот несобран. Таа ни е примарна дејност. Кога ни определила општината локација за времена депонија, ние мораме сметот да го носиме на времената депонија. Ние депонираме околу 11.000 тони смет на годишно ниво. Тоа се отприлика околу 40.000 кубни метри. Тоа е подигање на депонијата за 2 метри во висина на годишно ниво. Локалните власти од Струга на почетокот на септември ја ангажирале хрватската фирма Техникс. Незина задача е секојдневно да го рамни ѓубрето и со тоа да спречи запалување на отпадот. Ризикот врз животната средина се намалува, но тоа не представува решение за негово целосно отстранување. Ќе вратиш 15 години уназад ова да го чистиш одовде таму, треба 15 години уназад да ојде депонија, да било кај да го фрлаш. Кое е решението, што мислите ви? Ако се отвори нова депонија, ова да се санира, да се стане така како што е за едно време. Така има сегде. Дури во Швајцарија има денес отвори депонија, стари депонија кои ги третират и ги чистат, ги селектират и ги прават. Оваа претоварна станица, која треба да биде отворена наскоро, има капацитет да обработува од 80 до 100 тони ѓубре дневно. Наместо на депонијата, камионите ќе го истовараат во станицата. Таму ќе биде автоматски пресувано во роло-контейнери и такво ќе се транспортира до скопската депонија Дрисла. Но нашите соговорници се согласуваат дека ова не може да биде трајно решение, бидејќи проблемот не е локален, туку национален, и апелираат што поскоро да почне изградбата на регионални центри за управување со отпадот. Како регионална депонија за нашиот регион, како локација за таква депонија беше во општина Деварца, таа местоположба е одбрана врз основа на мислење на експерти, значи луѓе, сериозни луѓе кои што претходно имале искуство со градење на такви депонии, направили истражувања, извршиле сериозни истражувања, вложиле многу труд и време за да определат таа локација. Но дебрани не сакаат ниту да слушнат во нивната општина да се гради центар за управување со отпад.
Не дочекаа пред местната заедница во село Годивје, која е спомен соба на батальонот Мирче Ацев и на 6-та македонска ударна бригада, и од каде што гласно порача, револуција ќе има, ама депонија не. Ако само еден копач копне за темел за депонија, ќе има многу непријатни ситуации. Ние еднаш кој ќе опомениме, да не чека некој повторно да го опоменуваме. Одна стапувам во акција. Како може да се гради депонија каде што подземни езера со чиста питка вода стојат во нашето поле? Нека изгради владата една депонија во Македонија да ни каже дека е современа и нема никакви проблеми по здравјето на луѓето, ние ќе прифатиме и наша депонија овде. Меѓутоа, ние таква депонија овде немаме. Има луѓе кои се решителни и животот го дава за овде. Одстапки од ова нема. По секоја цена. По секоја цена. Боинг да поминат и да ни турат врзопи со евра и со долари, нема да го дозволиме. Локацијата која експертите на консултантската фирма Envироплан, ангажирана од Министерството за животна средина, ја посочија како најсоодветна за изградба на Центар за управување со отпадот во југозападниот регион, е на 2 километри од селото Годивје. Тоа се 25 хектари приватна земја во собственост на мештаните. Според официјалните податоци, во Обштина Дебарца живеат околу 3500 жители, но многумина се иселени во соседните обштини или во Скопје. Сепак, едногласно се спротиставија на референдумот против изградбата на регионален центар за управување со отпад во Дебарца. Целокупното подрачје на Дебарца е суи генерис оригинална природа, различен биодиверзитет, нечепната природа, и можам да кажам дека целокупното подрачје на Дебарца треба да биде прогласено за својевиден споменик на природата. Второ, Дебарца, целокупното подрачје на Дебарца е дел од сливното подрачје на Охридското езеро, а Охридското езеро е нашиот природен бисер, кој што е заштитен од страна на УНЕСКО, односно е светско природно наследство. Сите водотоци од тука, преку реката Сатеска, се вливаат директно во Охридското езеро. Само за едно е водено сметка. На некој начин оваа локација, ако го земете вие сега југозападниот планински регион како цел регион, и ако го земете Шестарот и завртите со Шестарот, оваа локација некаде доаѓа на средината и може би се пошло само од економскиот параметар, односно критериум, транспортните трошоци, инаку ниту еден друг еколошки критериум не е запазен. Многу често жителите го фрлаат собраниот отпад на отворен простор покрај самиот брег на Охридското езеро. Се фрла се што, а откако празниот простор ќе се наполни, се наоѓа друга локација. Во југозападниот регион во моментов има околу 100 вакви диви депонии, кои негативно влијаат врз природата и здравјето на луѓето. Изградбата на регионален центар за управување со отпадот треба да значи нивно постепено чистење и заштита на животната средина. Овче поле не дочека сончево. Обработените ниви ги прибираа есенските зраци, а во близина пчеларите го собираа медот. Ветрот овде постојано пирка, нуди свежина за пријатно уживање. Но на само неколку километри над самиот пат е надвисната дива депонија. Расфрланиот отпад од Свети Николе се собира овде откако беа затворени сите други помали диви депонии. И овде ѓубрето не се селектира, но сепак Свети Николе покажува свест за здрава животна средина. Првиот центар за регионално управување со отпад се очекува да започне да се гради кон крајот на наредната година. За локација е избрано ова место на 15 километри од Свети Николе на патот кон Пробиштеп. Во студијата подготвена од Европската Унија пишува дека атарот на селото Мечкуевци е соодветна локација за изградба на регионален центар за управување со отпад. Нема населби во радиус од 2 километри, освен неколку речиси напуштени села. Земништето е во собственост на општината, а пасиштата не се користат за земјоделство.
Нема извори на вода за пиење и наводнување и не се идентификувани значени споменици од културно наследство. Во овој предел ке се собира отпадот од 20 општини од источниот и североисточниот регион. Преку ИПА фондовите веќе се обезбедени 40 милиони евра и во тек е постапка за распишување на тендер за изградба на ваков центар. Изборот ќе го прави Комисија на Европската Унија. Еве сме овде на местото кое што е посочено како прва локација каде што треба да се изгради регионалниот центар за управување со отпад. Која е безбедноста и сигурноста дека кога ќе се изгради таков центар нема да има ризик врз здравјето на граѓаните и животната средина? Ако сте чуле до сега дали некаде во Германија или во Шведска има некаков проблем, некаква аварија со депонија, дојдете и кажете. Првото нешто е се проверува како видно отпад влегува и се сортира, се одделува според различни, ние ги нарекуваме фракции, различни видови на отпад, кои што понатаму, каде што може се третира, каде што може се пакува и се препраќа во други инсталации, каде што може се преработи и од него да се излечат или корисните субстанции, или пак повторно да се употреби истиот тој производ. Сепак до селото Мечкуевци води тесен и криулес пат, а камионите за отпад треба да поминат неколку мостови кои не се безбедни, ниту на нив може да се разминат возила. Затоа градоначалникот на Свети Николе, кој нема против да се изгради центар за управување со отпад во општината, предлага локација на другата страна од градот, во местноста Богословец. Ваквиот отпад, значи депонирањето на отпад нема да влие на никого токму во ова подрачје. Ова подрачје е стар рудник за азбест, веќе е напуштен, веќе никој не живее во ова област. Јас и понудив и до владата на Република Македонија, понудив нешто ново. Централната депонија што треба да се гради во село Росума, да фактички сите населени места, односно општини од тој регион, да можат да ги префрлат отпадот тука, бидејќи еве веле се 20 километри од ова место, каде што сме денеска. Морам да кажам, знаете дека фирмите што се на запад толку имат економски ефекти од такво нешто, тоа е чудо. Значи се произведува и компост, се произведува и енергија, а од друга страна имаме чиста животна средина, граѓаните се задоволни и мислам дека свеста на народ мора да ја смени. Во Македонија годишно се прави околу 700.000 тони отпад, односно секој човек по околу 350 килограми годишно. 90% од ѓубрето завршува на дивите депонии за кои се проценува дека ги има околу 1000 во целата држава. Најголем дел не се оградени и обележани. Околу 2/3 од отпадот содржи биоразградливи органски материи, кои кога се распаѓаат ослободуваат метан и газ што предизвикуваат палење на депониите и смрдеа во воздухот. Кога паѓа дожд, органските и неорганските состојки се растворат и формираат високотоксични хемикалии кои ја загадуваат почвата, а вегетацијата може да престане да расте и да биде трајно изменета. Токсичните субстанции се вливаат и во подземните води, кои кога ќе стасаат до реките или езерата, го уништуваат водниот свет. Всушност, создавањето на депонија значи губење на околу 30 до 300 животински и растителни видови по хектар. Во Министерството за животна средина вела дека го разбираат отпорот кај делот на населението, бидејќи кога ќе се спомене зборот депонија, сите мислат дека се работи за дивите депонии кои ги гледаме. Тоа ќе биде еден регионален центар каде што отпадот ќе се преработува и само еден мал дел кој што навистина секогаш мора да остане некој остаток, ќе биде депониран, меѓутоа тоа е 30% од она што сега во моментов се создава и за жал се фрла, не се депонира. Депонирање значи постапка строго пропишана, техничка постапка. Во моментов, за жал можеме да кажеме дека го фрламе ѓубрето. Новиот систем кој што треба да се воспостави, тоа е систем кој веќе функционира преку повеќе од 30 години во земјите на Европската Унија. Ние едноставно сакаме само да ги преземеме добрите искуства и да почнеме да ги имплементираме во нашата држава.
Според планот на Министерството за животна средина, во Македонија треба да има 7 регионални центри за интегрирано управување со отпад, и тоа во Полошкиот регион во Русино, во Југозападниот регион во Дебрца, во Пелагонискиот регион во Новаци, во Вардарскиот регион во Росоман, во Југоисточниот регион во Босилево, во Источниот и Североисточниот регион во Свети Николе. Во Скопскиот регион, Дрисла е единствена депонија со интегрирана еколошка дозвола во Македонија, но се рециклира само 18% од отпадот на депонијата, што е далеку под стандардите. Соседните земји веќе направија гигантски чекори на овој план. Бугарија рециклира 70% од својот отпад, а во Албанија веќе се изградени функционални регионални центри за управување со отпад, кои во огромна мера го намалуваат загадувањето. И Македонија треба да направи посериозни чекори за своето ѓубре. Па тоа ќе се наталожи, се повеќе и повеќе, се додека снемаме место каде веќе да го складираме ѓубрето.